Штип конечно ќе ја добие првата велосипедска патека. Општината е со намера да инвестира 12 милиони денари во проширување и адаптација на постојаната пешачка патека, а од овој дел од градот да направи атрактивно место за спорт и рекреација. Предвидуваме уште една патека која што ќе биде велосипедска, проширување на овој дел кој што служи за спорт и рекреација во должина од 6 километри, практично на потегот од населба Балканска до населба Ново Село. Очекувам веќе по завршувањето на тендерската постапка, веќе од наредниот месец да се започнат градежните активности. Во меѓувреме, во завршна фаза е санацијата на карпата која се одрени на пешачката патека кај Ново Село. Оштетените делови се отстранети, а се превземаат мерки за дополнителна заштита и поголема безбедност. Последниот период кој што помина, исчистени се некаде околу 200 метри кубни на карпа. Исто така, беа санирани сите оние опасни надвиснати карпи од наша страна и во овој момент, како што можете да видите позади мене, се вршат активности, односно се става еден заштитен појас од габиони, со кој што ќе ги заштитиме сите оние рекреативци кои што ќе се наоѓаат, ќе пешачат или ќе ја користат патеката на било каков начин. Поради оштетената карпа и опасноста за безбедноста на граѓаните, движењето по овој дел беше забранет, па со санацијата пешаците повторно се вратија овде. Чистуваат карпата од тука. Па добро е. Страшно ли беше за одење? Страшно беше. Сега кога видев, сега гледам паднала и чистото е тука. Пешачка патека позади Истарот штипјани добија пред 8 години, а подоцна истата беше продолжена до населбата Балканска.